Директорот на Државната агенција за поттикнување на развојот на земјоделството Игор Златко вчера попладне учествуваше на панел дискусијата во организација на ВМРО-ДПМН на тема «Единствени кои што се вистински партнер на земјоделците». Над 1.180.000.000 евра се исплатени од 2006 до 2016 година, а во програмата на ВМРО-ДПМН стои дека 160.000.000 евра се обезбедуваат секоја година за субвенционирање на земјоделски производи и сточари, вели Златко. Тоа што го правиме, а не е само субвенционирањето, е и во помошта преку некои програми кои што ги воведовме во државата. Ево уште еднаш да го коригирам министерот Димовски околу националната програма која што ја нарековте 50-50, во последно време ја коригиравме на 75 наспрема 25, односно секој на кој што ќе инвестира во неразвиено рурално подраче при набавка на механизација, добиток или лозов овошен насад, доволно беше по инвестирањето од 100%, дека ќе му се вратат 75% од целокупната инвестиција. Исто така ја донесовме и мерката Млад земјоделец, односно мерката 112, каде што има повраток од 100% за секој оној кој што ќе инвестира до 10.000 евра. Сето тоа го направивме со цел да можат оние луѓе од 18 до 40 години да започнат со свој бизнис, наместо да настане миграција меѓу село и град, одлучивме да помагаме на тие земјоделци со цел да останат во селото, со тоа што ќе им дадеме еден грант за да можат да започнат свој бизнис. Со тие 10.000 евра можеа да инвестират во се што има наставка агра. Не само земјоделска механизација, не само лозов или овошен насад, набавка на добиток, било што што е поврзано со земјоделството. Ако земете само за споредба дека Република Естонија повикот трае само 7 дена, во Република Македонија трае 60 дена. Тоа е направено со цел да можат повеќе временски период земјоделците да имат за да можат да аплицираат. Тоа е да се одлучат, да соберат потребна документација и да аплицираат. Тој препорача на новата влада дека би било добро да ги следат чекорите кои досега ги правеле, но и одлично доколку успеат да се доближат чекор до нив и нивната работа.